Министерството за внатрешни работи во рокот 3 дена целосно го расветли случајот со нападот во аеродром, поточно во Ново Лисиче. Откриен е идентитетот на нападјачите, станува збор за 7 лица, главно малолетници. Истите, како што веќе кажав, се идентификувани, денеска беа повикувани во полициска станица, се работи се уште со нив и по консултација со јавното обвинителство, против нив ќе биде поднесена соодветна пријава.